Ова е тоа. Со прецизно дизајнирани флуидни линии што се провлекуваат на секаден из возилото внатре и надвор, со силуета што наликува на дијамант и агресивен бесен изглед. Не, ова не е само автомобил, ова е став, ова е стил. Ова е Toyota CHR. Самополнечки хибрид со едно чудо напредни технологии за стабилност, безбедност, мултимедијални системи, квалитетни материјали и многу, ама многу внимание на секој детал. Во Toyota CHR се е толку некако нагласено и стакнато мокно, што мислиш дека и се подсмева на паролата Less is more. Плюс, со 10 години гаранција. Помалку значело повеќе, како па да не? Дизајнерите и инженерите на Toyota кога ја создавале CHR, мора да си рекле, ако даваш, или дај многу, или ич не давај. Види, знам дека имаш трема и нормално е. Ама ќе биде окей, немај гање. Тремата трае први 2-3 прашања, после се ќе си биде окей. Толку е. Значи, само диши, немај гање, смирено, се ќе си биде окей. Ништо нема да е крај крајот. Прва емисија ти е, не ти е. Кој знае која емисија ти е? Хајде, ќе биде. Се ќе биде добро. Што прави, бе? Лут ли е, бе? Имаме јак гостник и му се обраќам на ти публиката, нека ми прости, се знаеме добро и сме седеле бајаги. Тој е човек со факти, тој не барата со лаги. Го знае секој бизнисмен дали се стварно олигарси. Ако го прашаш, ке рече не бе брат, само фарци. Во епизода денес не е Петко ниту Станко, еден и еден се, тој е Азес и Бранко. Ништо ке му прави, но на Скайп не е тука. Човек многу мокен, појак е и од базука. Го видиш ли некаде? Кјути седи чучи, на Скайп ке ни се пушти Александар Вучиш, навистина е тој. Или само имитација, релакс, сами знаете, се е за фрканција, во ноќ да уживај. И свари едно чајче, глиси, еден на еден, па заспи како бајче. А сега, пред да ни дојде Бранко Азески во студиото, го имаме човекот кој ни го договори Бранко Азески за гостување. Не е тој лесен така за договарање. И тоа не е од Македонија, директно од Србија го имаме неговиот пријател, председателот на Србија, господинот Александар Вучич. Председателе, ви благодарам што сте тука. Председателе, се слушаме, се надам. Добро вечер. Окей. Велики поздрав за 1 на 1. Поздрав. Велики поздрав за Македонија. Како сте ми јужни пријатели? Колку од вас и дали грее онај јужни ветар? Оди, оди, да. Тој со како онај филм кој смо снимели овде код нас. То сте ви доле сигурно погледали. Ево, ако би хтео, Жаре, мога ви да те убацим у наставку, ние ми никакав проблем. О, тоа е голема честно, не, нема потреба, ви благодарам, ви благодарам. Како сте вие, што има таму? А добро е, добро е да се не желимо. Добро нам иде у сваком погледу. Зато смо и прва земја у региону по расту БДП-а. Први смо у региону по броју страних инвестиција. Ако да Бог, биће још боље. Али се пуно жртвујем. Радим много, а мало спавам. Све ме то исцрпљује. Али све то за просперитет моје Србије и за будућност. То ми никад није тешко. Али зашто мене зовете? Јел вам требају опет оне вакцине што сам вам донео? Не за вакцините. Мислам, си се боцкаме веќе сами, фала ви. Па што треба онда? Да вам пошалјам Синишу Малок или? Или некој другог, можда? Гиласа хотите? Ево, реците, није проблем. Чуо сам и да овај, обрађујете резултате. Ето, могу би да вам помогнем око пописа. Не, за пописот ни требаше едно време помош, немавме попишувачи. Ама тогаш можевте да помогнете, евентуално да не попишете. Ама добро, не, сега не, фала. Чекај, стани, шта си реко? Како? Шта си реко, понови, молим те. Викам, ни фалеа попишувачи, можевте да не попишете тогаш, сега не ни треба помош. Могу би, наравно. Зашто не би могу?
Mogu bi da popišam celu Makedoniju. Ama ne, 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 ne mislav taka. Pa što si mislio? Za popis od, vikam za popišuvanje. Bre, čudan si, bre, ti neki čovek, bre, ja ti nudim pomoć, a ti se još buniš, bre. A kako su rekli stari ljudi, na poklonjenom vučešću se ne gleda u zubima. Ali dobro, kako biste htjeli ama tako? Ne, sve ja malko lošo počnem razgovorov. Не мислев вака, а ако, или ако сакате да си почнем од почеток, пошто вака ќе испадне ве викна во емисија да се караме. Знаеш? Што си реко? Нема бра шанса да си то реко председник. Снежо, овај, Сузо, дај бре види што е со интернетом. Ај, молим те, понови што си реко. Викам, не ми е ни на крај памет да се расправаме, председателе. Ке помисл, луѓе сум ве викнал да се караме во емисија. Да те карам, то си реко. Па некој ќе помисли дека ме караш во моментов. Ти би хтел да ја тебе карам, ели? Не, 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 не. А, тоа викам, нема потреба никој никого да кара. Не ве викна во емисија да се караме. Да сам знал да ќе овако да буде, не би ни долазио. Слушай, бре, ти, ел ти то мене заебаш нешто, ели? Ама гледајте сега, еве, за ова ја ви зборам, еве, се ја ме карате. Ма какво бре карање, човече, шта ти е тебе? Ама еве сега што е ова, шо ми правите во моментов? Ме карате. Ко ми ја договорија ту, бре? Шта е, с ким ја, ма с ким ја овде губим време? Ми јавуваат дека ја изгубивме врската, но ајде да продолжиме натаму. Дами и господа, председател на Стопанската комора на Македонија, Бранко Азески! Ќе почнеме нетипично. Не за бизнис, не за регион, не за политика, такви работи. Ќе почнеме со прашањето следно. Кој е вистинскиот Трајче Дрварчето? Од ликот, нели ликот во волшебното самарче, да им биде на сите јасно, нели? Да. Мој дедо, татко на мојата мајка, курир на главниот штаб на Народно-спектралната војска и партизанските одреди, признат човек во нашата средина, тамо, кој што никогаш, додека беше жив, не прозборен ни за Трајче Дрварчето, ни за таа книга. Јас не сеќам на таков настанок, која почнето има в 13 години. Аха, па како е од другија дозна приказната, која била всушност? Па се зборува, уствари тогаш, јас бев, значи, во основно образование и таа се изучуваше као... Меѓутоа, Ванчо Николески беше... да речам познати по други дела, тогаш се проучуваше. Ова беше едно од тие дела и така натамо. И мислам дека имаше предимство во поезијата, во делот на Римата, беше цар во таа работа и некако не беше структурирано као дене што остана, да речам, ево тоа дело, затоа што веројатно се и екранизиран или се направи серија и така натаму. Екстра позната, популарна. Во тие времења и така натаму. Да. Значи, тоа не беше. Дел, мојот дедо, после завршувањето на војната, беше прв директор на Житолеп, во Охрид го основа и фирма која што и денес екзистира, успешно работи. Го градеше хотелот, првиот хотел Десарет, пред ова сегашно решение, имаше мало хотелче и така натаму, и други инвестициони објекти. Мислам дека сите тие поминато време во војната, работењето во армијата, после војната и работењето во цивилниот сектор, допринесува да тој една пака позната и прифатлива личност за Охриѓани, која што имаше своје значење и луѓето често знаа дека он е и мецена на деца нападнати борци во војната, негови другари, пријатели, така натаму ги школуваше. Добри, македонски херој, бидејќи ај во кратки црти, која е големината во таа 43-та на неговите акции кои што помогнале, знаеш? Татко ми кога го прашуваше генералот Апостолски, која ќе дојдеше, токму нова прави. Јас бев дете, тука се мотав некаде и ги слушав што разговара. Го ценам, велеше, затоа што
во ноември, декември месец на прелазот 43-44 година има 2000 војници горе на Караорман, по пештерите секаде разпоредени, обколени, долу е насела ова област Дебарца, нели, во која што имаше вооружени непријателски сили. И ќе дојде командантите на вечер во 9 и ќе ми рече, команданте, нема храна за војската. А не може да се симнат доле? Не може да се симнат така натаму. И то го решаваше само еден човек, Трајче, и сабајлето. А како го решава? Он си знае. Он си знае, натоварен. Ова и се седјам дека често повторуваше генералот од тие времења, дека можел во окупирана Европа в 43-та година да шета низ областа Дебарца без пратилац. Дека нема ни еден македонец што ќе го предаде. Дека тоа го споменуваше често, јас не знае што значи, тоа јас денеска знам, дека значи во окупирана Европа, 43-та година, фашистички окупирана, има некоја слободна територија, во таа слободна територија ти можеш да се шешеташ без обезбедување, да имаш верба во секој човек од населението. Е, веројатно, тие му давале артикли на Трајче за да ги носи горе. Да ги качи на магарине, на коњи. Да ги носи горе, иначе е невозможно. А он имал некаква умешност да ги најди патиштата и така натаму, или комуникациите. И незабележен да се врати и горе. Да се врати за 2000 луѓе. Е, сега, ако ти направи некој човек тоа, таква работа во таква исклучителна сложна, ќе го памтиш. Така е. Така да, ќе биде херој. Тоа е таа приказка во која што, да не е приказка, него стварност, која преточена во приказка да може да ја прифатат малите деца, иначе разликата во години е сигурно 15. Да, да, да. Значи он тогаш имал 28, е, е, да, так, 28, так. Оде, било ето, али бетер. Било прилагодено за тоа. Нормално. Пред се, 85 години, Алкалоид, Скопје. И да празници треба да виткаме сарми, да се купат поклони, а и плата касни веќе 2-3 недели. Газда вика ќе биде што си па нестрплив ти, а и го спојава нешто, многу си се опушти. Види злато колку добро ова ни стои, не го барај перо, ќе те бијат малери. Оди во инкеш, пријатели без мана познати, 20 телефони се за тебе достапни. Аплицире си, освој не му ја мисли. Емрв, емрс, е најдобри, за среќна нова, оди во инкеш, аплицирај си. Според оригиналниот рецепт на полковникот Сандерс, тоа ја изборот за оваа неодолива акција. Филет бургер, две сочни и крцкави крилца, плюс помфрит, за цена од само 159 денари. Дојди во било кој од KFC рестораните, зашто највкусното пилешко е во KFC. Од многу обврски немам време ни за децата, но тука ми помага мојата тајна. Готвејки за нив, ги правам срекни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Представуваме Hisense телевизорите, милиарда уникатни бои со фантастична 4K резолуција и осветлување до 1000 нити. Живописни слики и детали кои ќе оживеат забавата пред вашите очи. Сето ова за помалку. Најнова технологија достапна за сите. Hisense.
Ние во Тимот на Девалт знаеме колку е важна флексибилноста и брзината на услугата за нашите клиенти. Затоа создадовме место каде што сите вие заинтересирани за Девалт батерискиот алат ќе можете брзо да ги добиете сите потребни информации во неколку чекори. Станува збор за Девалт Комбо Центар. Преземете ја работата во свои раце со Девалт. Купувањето стан е една од најважните одлуки за секое семејство. Ви треба дом со идеално распоредена квадратура, врвни градежни материјали и енергетски ефикасна градба која ќе овозможи значително пониски трошоци за живеење. За да ги добиете сите овие работи, ви треба проверен партнер. Golden Art. Дом. Не само стан. Новогодишна промоција во ординација Доктор Анчевски. 20% попуст на сите филери. Обликувајте ги усните, коригирајте го носот, пополнете ги јаболкниците и избришете ги подочниците. Освежете го лицето, вратот и рацете по празнични цени. Искористете го периодот пред празниците и направете третман кој ќе ви го врати свежиот и младешки изглед на здрава, затегната и еластична кожа. Причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Добра ноќ од Good Nature, телото ќе се опушти по успешниот ден, а ноќта ќе добие смирена димензија. Препорачуваме нормално да се конзумира во текот на вечерните часови, а со својот единствени благопријатен вкус чајната мешавина и дава вистинска смисла на реченицата за добра ноќ. На некои луѓе едноставно и моди во кујната. Мајка ми ги прави најмеките кифлички со моето брашно од кадино, највкусниот леп со моето брашно од кадино, а за питата со прас што ја меси со моето брашно од кадино сум се враќал од одмор предвреме само да ја пробам тази извадена. Иако ви треба брза, лесна и достапна финансиска подршка, иде нова година, нормално дека ви треба. Земете си брз, лесен и достапен кредит од Мкеш и бидете рад за празниците. Плюс, можете да освоите и смарт телефон. Мкеш, М1, М-брзи, М-најдобри. Ајде сега за повој обичајани теми. 2022 и тоа февруари се обележуваат 100 години од најмокното бизнес друштво во Македонија, Стопанската комора, каде си председател. Земајќи ја предвид ситуацијава со ковид, пандемија и такви работи, се планирали нешто, ќе се правили нешто? Па, ќе дојде традиционална екипа со која што Стопанската комора соработува. Од Кока-Кола, Проктор и Гембал, од Филип Морис. Ќе дојдат председателите на најмоќните бизнес асоциации од Европа, председателот на Турската комора, председателот на Германската комора, председателот на Еврочембарс и некои личности од регионот кои што се значајни. Контра на она што ние го работиме, тоа се најдобрите спортисти во моментов кои што представуваат најдобрите уметници. Сакаме да направиме еден таков спој. Спој колаж, затоа што и они тераат бизнес. Имаше еден период кога имаме мака со вакцини, па излезе комората како спасувач на некој начин на незините членки, нели? Се организираше една акција. Да. За вакцинацијата и за проблемите од немање вакцина, немање чарет, имаш пишувано и колумни и така натаму, и така натаму. Ти си каже и во тие колумни која ќе биде ситуацијата во која што сме веќе подолго време. Кога се правеше таа цела организација, што сигурно била тешка, знаеше пример власта за тоа, премиер, министер за здравство, како реагираа тие на оваа работа? Значи, многу луѓе не знаат дека јас од 2015 година сум подпредседател и копредседател на Комарскиот инвестиционен форум, тоа е тело што настана во Берлинскиот процес, кој што го поведе германската канцеларка Ангела Меркел за
подобрување на состојбите на Балканот, сколемувајна со работката во Европската Седиштето на Балкан. Е во Трст. Седиштето е во Трст, ние сме присутни тука. Тоа е некако одбрано да биде меѓу Западниот Балкан и Европското седиште во Брисел. Така. Имаме десетина проекти преку кои ги остваруваме своите цели, да ја подобриме соработката на компаниите меѓу шесте земји на Западен Балкан. Добро. И тоа добро оди. И една од тие акции беше токму. Јас ја пратев ситуацијата дека нашата држава се мачи околу набавка на вакцините. И на една таква седница во Сараево, кога ситуацијата достигнуваше кулминација, предложив да интервенира Коморскиот инвестиционен форум. Бидејќи во Коморскиот инвестиционен форум, ко-председател заедно со мене е председателот на Српската комора, го влашивме него Чадеш да преговара со раководството на Србија, која што во тој момент имаше и вишок на вакцини, дали може да одели некаква квота за бизнисмените од сите шест земји. Значи, ние не бевме сами тама, ние бевме со тоа. И тоа беше стварно спроведена акција за 7 дена, брза акција, која што ги поттикна, мислам, и властите во останатите земји да го забрзаат процесот и беше изведена без ниједна грешка. И ако вториот ден од акцијата во Ниш се слушна информации дека има тамо проблеми околу организацијата, тоа беше луѓе кои што само иницијативно, кога видаа што се дешава први ден, тргна и он. Иначе, во делот на тие луѓе што ние ги имавме на список 2600 луѓе, организацијата тоа беше беспрекорна и комората. Во тој момент доби такви пофалби, мислам дека во нејзината историја тоа не може да... Тоа е најдобра реклама испадна. Тоа е најголема реклама. И 30 години е поминати, имаш искуство со сите овие што се поголеми политичари. Има ли саглам политичари во овие 30 години? Дали приватно, дали професионално, бидејќи сентиментот на народот е нели сите нечинат, сите се лоши и така натаму и така натаму. Е, твое мислење. Има, сме имале ли саглам политичар? Јас се сеќавам на воведувањето на повеќе партизмот, кога професорот Маријанович како лидер на една партија тогаш, во пресрет на првите избори, рече, ќе добиваме таква влада, така како што имаме народ. Кој што заслужува? Кој што заслужува и мислам дека ако направиме една ретроспектива вака 30 години сега наназад, мислам дека е тоа вака визионерска. Точна. Точна. Затоа што они, ако имаат притисок од народот и од структурите во државата, они знаат да се прилагат. Али кога не ќе го чувствуваат притисокот, тешко се одважуваат да бидат одговорни за позициите на кои што се наоѓаат. Значи, само кога е гласен народот? Па како е во компанијата? Во компанијата, кога ќе ја преземиш, ти имаш некакви бројки. И кога ќе си одиш, имаш бројки. Ти влегуваш по политиката, располагаш со буџет од милиарди, раководи со апарат од 200.000 луѓе и не поднесуваш отчет. Поднесуваш оставка и си одиш и завршена е приката, се спушти. Никому ништо. И чекаш да дојди опозицијата на власт и да почне да те обвинува. Да. А да почувствуваш потреба да кажеш да, јас ја презедов државата со толку и сега ја оставам со толку. Ако таква, да речам, пракса се воспоставеше од 90-тите години, ќе изгледаше поинако ситуацијата. Затоа што тоа, ако го правеше председателот, односно премиерот, председателот на владата, тоа ќе мораше да го прави секој министер. Ако го правеше секој министер, тоа ќе мораше секој директор на и надоле, и хирургијата и така. Ај, вака, сега конкретно, да видиме ти што мислиш, бидејќи имаме мноштво проблеми, имаме еден сегмент кој го викаме азиски ја оправа државата. Ке ти презентираме проблеми, а ти дај го решението. Може така? Ајде да видиме, пуштате режија, анимација. Океј, вака вика, азиски оправа државата. Ајде да видиме прв проблем некој, да видиме. Многу проблеми имаме, гледаш, еден куп проблеми. Е, застанува на корупција. Ајде, повели. Корупција, како ќе опреш? Корупцијата? Да. Ќе оземам примерот на Рамбо Амадеус. Ајде. Он вика вака, кога имаш до 300 евра месечни примања, зборува за национализам. Да, добро. Ако имаш 500, зборуваш каде ќе одиш на викенд. Ако имаш 1000, зборуваш каде ќе одиш на одмор. А над 3000, знаеш каде? Каде? Не знаеш. И ти има нешто да не знаеш. Ќе зборува за временска прогноза.
Тоа ќе ти биде проблем. Не те интересира друго. Тоа ќе ти биде проблем. Така. И како ќе се реши со подигање на стандардот? Апсолутно. Ајде режија да оправи јазески уште нешто, ве молам. Ајде, ајде да видиме што ќе падне сега. Врти, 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 врти. Опа, данокот. Ајде да видиме деде Вето проблемот, што како ќе се реши тоа? Нема проблем со дедето. Нема проблем. Дедето се враќа. Се враќа? Има друг проблем. Кој е? Тоа е што ДДВ-то обавезно влегува во буџетот, а може необавезно да се задржи во буџетот, да не се врати. Значи фирмава ќе си плати ДДВ? Тоа мора да го направи. Така. Али државата, како што беше случајот 2007 со владата на Никола Груевски, да го држи 6 месеци или 10 месеци, да не го враќа на компанијата. Е, како ќе се решава тоа? Е, ќе се решава со введување законско, затезна камата од највисок степен и највисоки размери за секој дневно закаснување. Еден ден ако се еден касни. Ден ако закасни, највисоката можна ќе му се изречи каматна стапка и тогаш тој ќе се научи да цени како тие пари влегуваат. Па и нека не ги. А, добро, добро, добро. Ај уште еден проблем па да продолжиме понатаму, уште еден. Уште еден. Ама, се... Колку проблеми кажа. И уште еден, еве. Еве, го вика сива економија. Сива економија. Сива економија. Како да се реши проблемот со сива економија? Сивата економија се решава на тој начин што основниот параметар во буџетот, а тоа е социјалната функција негова која е сега во буџетот за наредната година негде програмирана на 2 милиарди 400 милиони евра, требаше 30 години бар по 1% да се намалува и да се префрла на развојната функција. Сега тоа и да го направиме, сивата економија ќе биде сузбиена после 20 години. Така да мислам дека ќе треба да се преземат други мерки, али во суштина тоа е она социјала што ја исплаќа државата и која што ја го достигнува прагот да еден човек може да живее од социјала уз другите работи, а не да излезе на пазарот на труд. И да работи. И да работи. И тука е клучниот проблем. А за тоа постојат мерки. Така, оке, разбирам, разбирам. Одиме со понатаму со други работи. Е, бидејќи државата не дава процент, ти ќе даеш процент за ова ли? Што ти кажа Фрашиндијата? Ке дам. Добро. Ке ја договорим. 1909 година, петок, 23 јули, пазарен ден во Скопје. Тој ден првата електрична светилка светнува во Скопје истата ноќ. Под бледата светлина на светилката, за прв пат во историјата на градот е видена... Ова е чај. Е, ова е чај. Браво. А шо правиме муавет? Шо збраме? Сите премиери ги знаеш што били, со сите си соработувал, со кој поблиску, со кој не и слично. Што е заедничко за сите? Што може да се каже, да речеме, во нивното владење? Имаат ли некакви фази кои што им се заеднички? Имаат ли некакви особини што им се заеднички? Може ли така некако да кажеме, без разлика кој, дали има нешто заедничко едни со други? Од 86-та година, кога јас активно влегув во обштествениот живот, сигурно сум соработувал со многу премиери. Сите имале, со сите сум имал исклучително коректна соработка. Морам да кажам дека тоа ниво, без разлика дали беше во Македонија, во рамките на Југославија, дали добро. На југословенско ниво во Београд или сега во самостојна Независни, Македонија, да. Сепак тоа се луѓе кои што во однос на комуникацијата, во однос на почитувањето и така натаму имаат носат со себе врхунски критериуми. Меѓутоа, они се соочуваат сите со три фази. Добро. А Струјава има две фази. Шо правиме? Која е првата фаза? А? Која им е првата? Првата фаза е кога он доаѓа на позицијата со оптимизам дека може да направи многу. Дека ќе спе? Пове, повеќе од потребно. Аха, преголеми амбиции. Преголеми амбиции се и тие преголеми амбиции после оставаат последици. Аха, добро. Затоа што ги подигаш очекувањата непотребно. Така, сите викаат. И после си линијата е силазна. Значи, он вика, да, јас сум тој што можам да направам, како јас шо коментирав сега за тие
ќе го решам. Да, јас реков дека знам како треба да се реши, али ако ме прашаше ти дали можеш ти да го решиш, јас ќе ти кажев не. Од која причина? Од причина што помеѓу поставување на целта, имплементацијата, реализацијата има разлика. И ние мора да ја почитуваме таа разлика. Так. Значи, јас не верувам во ништо во животот. Вама во буквално ништо. Ако некој ми кажува приказки во кабинетот мој или во слободните разговори, а не видам три работи. Јасно поставена цел, добро, која што не е точна, шверки, дефинирана. Дефинирана и која што е во рамките на очекувањата. Добро. Второто е кадар да видам што ќе застане зад него. Способност. И ќе го проценам дека тие луѓе можат тоа да го остварат и пари. Трето е парите? Ако нема пари, нема ништо. И тоа е та прва фаза која што, да речам, вака е на Балканот барем доминанта. Втората фаза влегуваш во моментот кој ќе сватиш дека овие предходниците твои ти товариле на грбот, ага, три пати поголема администрација од тоа што треба. Значи, соочување со администрацијата. Ти се соочува сега со администрацијата, ага, и она ти излегува како еден лав над тебе. Да. Разбираш која што... Самаров почнува да тежи. Да тежи. И јас тоа во една емисија го кажав. Излегува од премиерскиот кабинет идејата и, да речем, на решавање на некаков проект. И се предава таму према администрацијата. И тој пропаѓа 200 метра лабоко, го снемува и не е пренесен таму. И сега од тој момент почнува проблемот. Ти мислиш дека тој проблем веќе е решен и сега одиш на друг проблем, а тој проблем таму не почнува. Ама не ли треба да се вратиш и да прашаш, абе што правиме со првиот проблем, до кај сте? Има ли некакви checks and balances од како се даде проблемов да се решава негде? Е, тука е вештината на администрацијата. Она е извештена да те убеди дека тоа течи. А, така, ти си мислиш така, се али жаре е проблемот. Ај. Овие од комората се проблемот, ти од синдикатот се проблемот, проблем. Се некој друг е проблем, само тие не се проблем. Они не ни почнале да работат. Да, они не ни почнале да работат. А третата и тогаш фаза е, да идеш во третата фаза. Добро. И третата фаза е, врвот на тие медиокритети, да ги наречам, во администрацијата, која ќе те обкружат, како волците што вртат околу жртвата, и почнат да ти зборуваат све најдобро. Опа! Што сакаш? Опа, ајде, ти вие, си најбор, вака, ти си најпаметен, злато. Да, и од која ќе падни, и после, како го кажа, јас му кажав, тоа, тогаш му кажав, тогаш му кажав. Не знам шо му е. И царот е мртов, да живее царот. А, така. Доаѓа нов, влага во првава фаза, почнува да мисли секе смени и така на. Значи што е сега тука? Циклус. 1986 година. Таа година те бараат за председател на Младина во на Македонија. Еге и наш македонски. А во тоа време си вработен на Охридски аеродром. Така е. Како реагира колегите, да рече, или директорот, или некој така, кога доаѓаш ти им викаш: ја напуштам работа, ќе одам председател на Младина да бидам. Поима нема што е Младина и викаат, ќе те избериме тука за председател на Младина. А да ме седи. Седи тука, ќе те избереме на основната организација. И шо очекува ти да речеш? Оди, не знај дека постои на некој ниво друго тоа. Ево, ова е слика баш од тоа време. Ова десно е председател Ѓорги Иванов. Така, тој ти беше еден од најблиските соработници. Најблиските соработници. Тука е поквен Блажо Атанасов, секретар на Младината, и Ристо Тасев од Струмица, кој што водеше информирање. Овде сме, ми се чини, во клубот на... имаше клуб на новинарите. Клуб така, на новинари. Во блокот. Да, да, во блокот тука. Клуб на новинари, така е. Е, тука е стика, сме бива на ова слика. И председател на Младина на Македонија си 2 години? 2 години, до 80. И потоа заминуваш да бидеш председател на Младина на Југославија. Да. И тоа ти си последниот председател на Младина. Така. Се паметат првиот и последниот. Точно, така е. Во тоа време, ова сакам да општо да го прокоментираме, бидејќи во тимот со кој што работиш кога си председател на Младина на Југославија, тоа се луѓе, ја би рекол, all-star тим на бизнес и политика. Зошто внатре сега може да ги изгуглаат луѓе ако сакаат да видат кои се тие: Санди Чешко, Стипе Орешковиќ, Бране Бркљач, Јанез Јанша, да, Мило Џукановиќ. Така. Ако фантазираме... Такир Касановиќ. И други. Да. Ако фантазираме, ако може да си замислиш оваа екипа,
да направела нешто заедно во некогов приватен бизнис, што можело да биде тоа? Баш олстар екип. Тоа онака има... Дел од нив имаат? Имаат, дел од нив се милиардери, успешни луѓе на големи компании. Мега така, успешни би рекол. Мега успешни компании. Дали може, можеше да се предвиди дека они ќе направат такви кариери? Морам да кажам не, затоа што една заедничка карактеристика која што беше за нив, беше сваќањето на, професионализмот различито од нас, кои што доаѓавме од јужниве краишта. Ага. Значи, они уште тогаш, определувајќи се за политика или за бизнес, добро, тоа го прават 100% на една страна, 100% значи, на друга. Нема мешање. Значи, како Санди во бизнес што влезе, а Мило во политика. Крај, да. И он е професионалец во политика. Тој е професионалец во, во бизнес. Значи, има такна нишка. А ние јужниве, па какви сме јужниаци? Е, како мене. Сакаме малку да ги... Како мене, разбираш и со едните, и со другите. Малко, малко. Имаше Сопки пример, кога стануваше председател на Младина на Југославија, пошто тоа не е мала функција, сериозна е. Еве какви луѓе ти биле во тимот под тебе. Морам да кажам дека во тој момент од државното раководство добро, немаше никакви Сопки, затоа што обште тие не знаени дека постоим. Тие беа преокупирани со некој... Да, дека распади, да, ова, удби, мудби и така натаму. И за нас нема време, на состанок кај што ќе присуствуваме, ќе каже, ајде да го слушниме и тој Младина, деме... Ај, да завршиме. Да завршиме, та кажал, та не кажал, разбираш? Ама што им се деси? Ага. Е, тие луѓе што седеа со мене, му извршија пучеви во, републиките. И ги симна од власт. Значи, не можеш да се понашаш неодговорно, јас таа тоа го почитувам. За секого имам своје мислење, меѓутоа морам да кажам дека за мене целиот живот, познанството со тие луѓе беше сериозен капитал. Сериозен капитал затоа што јас учев од нив, јас градев мрежа со помош на нив и која беше ставена во функција на функциите што јас ги обавував и така натаму. Еве до ден денес гледаме со Мило, еве слика, овде фино се забавувате. Да. Веројатно и нешто во дует се пее. Нашите роѓендени се 15 дена разлика. Е, супер. Јас сум роден 31 зимски јануари, он 15 февруари. Така да си одиме на тие роѓендени. Одлично. И си пееме. Што сака Мило да пее? Тома Здравковиќ. Ага. Тома Здравковиќ беше негов најголем пријател. Он почина кога ние бевме во Белград. Он и денеска има со неговото семејство одлични релации. Така. И баш сега е актуелен тој филм. Со филмот, да. Да, и зато го споменувам. Он која ќе се расположи, бара 10 најдобри песни од Тома Здравковиќ. А ти која ќе се расположиш? Јас која ќе се расположам, сум скромен две бара. Кои се ти? Две плюс една, три во едно. Добро, добро, добро. Забавно, какво? Да. Народно? Како што гласи мојата книга? Добро. Една слика и 1000 зборови. Добро. Значи, Ареја. Ареја, сите мои слики? Сите мои слики. Опа, омилена? Омилена. Одлично. И втора, Високи штикли. Црничор, Конкорд. Конкорд. Тоа ми била желба еднаш да го прелетам Атлантикот со Конкорд. На жалост и укинаат и авиони. Не стигна да летне со Конкорд. Ама се изналета Охрид Белград. Бидејќи во тоа време кога си председател на Младија, тоа е многу интересна работа. Ти фактички патуваш со авион. Патував со авион и денес секој не ден? Можам... Не е секој ден, али... По неколку пати неделно. Неделно. Оде во 6:05 имаше наутро, секој ден авион, ага. Охрид Белград. Секој ден линија. Секој ден и јас бев на работното место во 7:00, затоа што тогаш не постоеше, можеше да те земи колата од на писта, нели се третира како домашни, да. Домашни аеродроми. Немаше вакви како контроли. Како... Значи си слетуваш у Белград, колата си те зема. Да, во 7 сато си работиш, се враќа во петок обично, во 18:30 имаше за Охрид лет. И една, тоа беше како нормално. Да. Но не зборам дека од Белград па се имаш на секој сат за сите републики авиони, кај што требаше. Има. Така да тоа беше стварно функционираше. Има. А го прашав 100 пати кои се тие тајни билки и зачини 11, што ги ставаш? 100 пати го прашав. Не ми кажу. 10 копанчиња, ама ако може, зачините билките, посебно спакуете ги.
Опа! Фала многу. Чао, чао. Опа. Еве ги. Опа. Ай, билки тебе, брат. Билки, ай. Ајде да продолжиме понатаму, бидејќи интересно е, немаме многу време. 96-та до 2003-та си менеджер на Александар Палас, што сме заборавиле на тие времења, ама Палас во раните, да речем, првите некои си 5-6 години, беше хотел од светски ранг. Да. Од 96-та до 2001-та, тоа беше сериозно јак хотел, кој што беше признат и познат и многу подалеку од Македонија. А што било несериозно, јас каде што сум работел? Ами ништо де. Епа сега. Епа ти сам кажа, не. Да. Како тебе? Така е. Тебе те верифицираат рекламите. Мене ме верифицираат луѓето околу мене. Е, да се фиќи. Така. Так. На што се секаваш од подготвителните периоди? Значи, не од како е отворен, него во периодот кога го правевте, кога се градеше. Кога... Се сеќавам само на една работа, на Штери Јонаков. Да. Кој што ја носеше таа идеја и ја споделуваше со мене и ме кога мотивира. Кога бевте 24 сата заедно? Па не бевме 24 часа, секој си работеше својата работа, али он умееше многу често да дојди после работа и да работи со нас до 10-11 часа. Беше инволвиран? Инволвиран 100%. Ако некој знае тамо во тој хотел, секоја, под секоја плоча што има, за секоја врата што има, за секоја, да речам, не знам, квадратура што постојат во хотелот, знаеме три луѓе. Добро. Ја стои и тогашниот менеджер во Фершпет, кој што беше задолжен за инвестициони активности, точно. Така да ние баш одработивме како што треба. Професионално во многу сложени услови, кога немавме искуства, искористивме туѓи искуства и морам да кажам дека го положивме испитот за тоа што само 6 месеци после тоа почнаа кризите. Косовската, нашата криза, и после она што велам јас, сите можни кризи, вклучувајќи да не се чудиш дека и комета ќе те удри по глава, разбираш, ако тоа дојде. Да, да. А, на брзинка да спомнеме некои луѓе кои што биле гости додека беше таму менеджер. Еве, например, Принцот Чарлс. Што се сеќаваш од неговото гостување? Се сеќавам на една изузетно скромна личност. Во главно на се сеќавам на најголемите и најзначајни светски фаци кои што дојдоа тука и од политичкиот и од јавниот живот на светот, ги красеше една одлика, тоа е скромност. Кај ни везедничка ристка дека не сакале да ги одвојуваш од гостите, дека не сакале посебно ваков апартман, таков апартман, дека не барале посебна перница, дека не барале посебни услови. Ако можам да се сетам, можам да се сетам на еден случај дека председател тогашен на Полска, добро, на Полска побара црвена сок од црвена, тоа е како се вика, цитрон. Јагоди, калинка и што? Цитрон, цитрон. А, црвен, нели има жолт, да, црвен. Да, он сака црвен. Е, он сака од црвен да так, му се направи. Да. Квашневски се викаше. Е, тоа е едно од ретките бара, поминале сите. Па Берлускони, например, немаше барање, ето и тој голем. Немаше барање, даваше часовници на музиката. Опа! Подарок ја? Ќе ги остави политичарите, ќе си оди со музиката, ќе се седне, ќе им дај по еден поклон и така натаму. Значи, некаде низ Македонија има музичари со саати од Берлускони? Многу ми личеше на мене. А физички или како? Не, за покафаните така. А, така? Да, и јас кај музиката одам стално. И ти даваше часовници? Не, не давам часовници, земам јас часовници. Берлускони ги дава, ти ги земаш. Дај тоа малку. Па ќе одат и јас после тоа поминувам и земам. А Колин Пауел во тоа време беше исклучително висока позиција, државен секретар на Америка, на Соединените Американски држави. Ете, некои сеќавања од негово гостување во Палас? Шо сум извела, шо не го знајте јавноста, со помош нормално на логистиката на State Department-от и на Американската амбасада, ние имавме налог да изведиме да он во тие, то беше блиц посета во регионов, кога се решава најкрупните прашања, так. Значи да он не осети дека го напуштил својот кабинет во Вашингтон. Значи да си работи по америчко време? По америчко време и во хотелот Александар Палас, во тој што ние го нарекувавме најголемиот апартман Кралскиот, се направи исти кабинет како во Белата куќа.
И он после вечера се качи горе, секретарката беше тука. Он има вечера доручек по америчко време. По америчко време и си оди, преку океанот лета и спија во авионот и кога се пробудува таму, си продолжува на работа. Значи, интернет врски во тоа време, све, тоа се овозможи? Све се овозможи. А еднаш беше и Дејвид Бекам и интересна приказна е врзана со негово гостување, бидејќи во време во кога Бекам е тука со репрезентација, има свадба во хотелот, така? Да. Има 4 свадби. 4 свадби? 4 свадби. И Бекам е тука. И Бекам е тука и сака да оди таму. Што се случува во тоа време? Имаше некоја незгода нешто предизвик за вас како тим од хотелот, поврзано со свадби и Бекам? Е, па сега, кога таква личност изрази желба, ти мораш да му доволиш нешто, а тоа се судира со протоколите и така натаму. И успешно сме ги менеджирали тие ситуации. Такви имало многу ситуации, јас педантно ги опишав заедно со Горан Михајловски во една книга «Приказки со 5 звезди», во кој шо 20-те на такви личности видни напишавме по едно видување наше за тоа, ми помогна Горан и мислам дека стварно беше тоа интересно. Добро, едно интересно нешто од таму што пишува е поврзано со Бекам е дека во тоа време Бекам кајде што нели спие, на истиот тој спрат, одат невестава да ја бараат и нели стандардното она тропање врата, па не отвараме едно друго и дошле обезбедувањето да викаат што прават овие улави. А, да, да. Така. Па требало да сте им објаснувале да. Дека тоа е адет тука, дека така. Дека треба да останат. Да. Последно прашање. Си бил на многу места. Си се почувствувал ли некаде гордо што си македонец, ама на некое најнеочекувано место? Кај што не би очекувал дека би ја знаат Македонија, каде што, да речеме, има и видни личности едно друго. Имало таков некој собир, некој настан? Имало многу. Ама еден да одвоиме некој. Да, еден ќе одвоиме. Значи, за мене еден таков настан, пошто јас ја представувам бизнес за едницата на голема Македонија, се случи на Светскиот комарски конгрес. Каде? Во Мексико Сити. Опа. Во кое што обично по протоколот почнува со заеднички ручек на сите делегации, имаше 5000 луѓе во салата и секоја држава си има за своите делегации или округли маси со обележи и така натаму и една централна маса на која што седат главните спонзори. А главните спонзори се овие што ги напоменав јас дека ќе имаат своји представници тука на нашата прослава на 100 годишнина. Procter & Gamble, Unilever, сите големите корпорации. Се, да, тие големи корпорации, Coca-Cola. Coca-Cola, PepsiCo, така да. И нормално ние како помала земја во комарскиот систем се наоѓаме таму во средина на салата негде. Да. И наеднаш доаѓа мојов колега од Турција, овој што го споменавме, се вика Рифат Хисарчиоглу. И он е една доминанта личност во светскиот коморски свет, така. И беше седеше на главната маса. Али дојде специјално, не бараше каде се наоѓа македонска делегација и така натаму. И им направи чест на нашите, имавме ние таму 15-ти на фирми, поразговара со секој поединачно. И мене под рака, као ненаметливо, ме зема и ме носи на централна маса. Јас го ценам тоа како голем гест према нас и према мене, така. На еден скуп таков, да те однесе кај такви луѓе и да се поздрави со нив. Да те представи, меѓутоа не само тоа, имаше, донеси столица за седење тука. Да можеш и да седниш, што значи. И вели ова е мојот колега од Македонија, дали знаете каде е Македонија, па страмежливо таму, ламо, така натаму. И еден господин вика, јас знам Македонија и сум бил два пати во Македонија. Опа. И велам, каде сте биле и со кој повод? Имам пријател. Како се вика, може да знам пријателот? Се вика Светозар Јаневски. А јас сум председателот на управен одбор на Кока-Кола Мухтар Кент, поранешен генерален менеджер на ФС Пилсен, која господинот Јанески ја предводеше пиварата. Така. И по тој повод сме биле два пати заедно и сме членували во одредени бизнес асоцијации светски и така натаму. И
тогаш во тој момент се чувствуваш во облаци, не само што ја знаат твојата држава, него знаат некои ликови таму, луѓе кои што се светски рангирани така натаму. И последно прашање. Од председател на Младина, директор, не спомнавме фирмите каде што беше директор, Стопанска комора, председател повеќе од 15 години. Ако треба да срочиш во кратки зборови во една реченица, твојот обстанок, која му е суштината на твојот обстанок? На што се должи тоа? Ете, толкава една долговечност на челни позиции. Прашај ме, брат, прашај како што треба да прашаш. Како што се прашува цела Македонија. Да, аман тој... Азески. Азески. До кога и како? Ама Азески го нема во криминал. Аха. Си слушнал ли ти за тоа? Јасне. Така? А како бил до сите влади? Како? Како е можно тоа? Значи, моето искуство зборува дека она што го спомнав за моите соработници во Белград, тврди од професионализам, а тоа значи работливост и непречекорување на надлежностите, се формулата за оваа состојба. Значи, јас играм сега за тој тим, јас сум платен од тој тим, и јас не излегувам надвор од надлежностите, јас играм професионално и работам 24 сати на тоа. Точка. Епа се надевам младите слушаа и ќе земат примерот и ќе го употребат и тие. Јас знам сега дека ќе даеш нешто од спонзорите, те читам ко буквар. Ама ова се од членките на комората, од видните членки. Да видам. Епа од Алкалоид Скопје, Good Nature го имаме. Алкалоид, само да кажам. Ајде. Две работи. Сите знаат за алкалоид. Така е. Не знаат една работа. Која? Тоа е дека алкалоид е првиот носител на првиот број идентификационен 1993 година, што го издаде GS1 Македонија, каде јас сум главен извршен директор, ГС1. Да. Без кој баркод не може да се извези македонски производ надвор. Да. Првиот број е на алкалоид. А и првиот електронски сертификат кој што е издаден во комората го има алкалоид. Независно од тоа што челниот човек на таа компанија е секогаш во раководството на Стопанската комора. Значи, дел од Клуб 100? Дел од Клуб 100 денеска и така натаму. Алкалоид како компанија структурирана е гордост на Македонија. Пример. И пример на Македонија. Така е. Прилепска пиварница и за нив да не кажеш нешто. Ќе кажам. Ќе кажам една многу значајна работа. Така. Прво ја во јавно сакам да изразам сочувство за смртта на Кирил Самарджиовски, мој голем пријател и пријател на комората и на македонскиот бизнис, кој што остави сериозна трага во нашето работење. Така. Јас му бев промотор на неговата книга. Сеќавања се викаше. Сеќавања се викаше и прочитав тогаш 1400 страници. Јас ги почеја во еден здив. Да. Многу интересно. Многу интересно. Да. И он после тоа немаше што да кажи. И вика, све кажа председателов. И беше една атмосфера стварно позитивна, еден убав состав на луѓе собрани така натаму. Меѓутоа, мислам дека е позначајно тоа, тоа остави голема трага во македонската економија, али позначајно е што неговите деца се инкорпорирани во тој процес и дават гаранција за развој, а Сашко, кој што е активен и во комората и подпредседател на Стопанската комора на Македонија, мислам дека е менеджер за пример, кој што треба да се следи, кој што иднината на таа значен стопански субјект во Македонија е врзана за неговото име и ние ќе слушнеме за уште за многу подвизи во текот на неговото раководење, али јас можам да кажам и за неговиот исклучителен ангажман во комората, кој што е секој пат професионален, навремен, прецизен, јасен и во функција на компанијата и на сите членки. Ти благодарам што беше гостин. Да си жив и здрав, со работењето твое сигурен сум дека ќе имаме уште многу позитивни примери како Живко, Сашко и овие големи компании. Нека растат, нека се шири македонската економија, да имаме здрав столб, здрав приватен сектор и да се гледаме пак за убави работи. Колку години?
Уште многу години. 100 години. И повеќе. И повеќе, така. Да се видиме за 200 годишни. 200 годишни. Фала ти многу што беше тука, брат. Фала ти. Крајот, бидејќи како што гледате го кинам моето сценарио кое не е веќе потребно. Ви благодарам што не гледавте, ќе се видиме следна недела, 18:40 стандарден термин. Во 11:30 часот на вечер ја имаме репризата. Во следната емисија ги имаме дечките од Дајте музика кои ќе не представуваат на Јуниор Евро Сонгот во Париз, така да имаме топ емисија. Ова не го правам за џабе бидејќи нормално ние тука селектираме отпад, фрламе хартија во хартија, пластика во пластика, стакло во стакло. Правете го тоа дома и вие. Мартина, да гасиме? Да си одиме по домите? Ајде!